Драги мои, вие гледате и слушате радио што се гледа и денеска на програмата зборуваме за една многу интересна манифестација спортска која што викендот ќе се одржи во градот Крушево, ќе се одржи по седми пат, а таа манифестација се нарекува FIS Ролерски Куп Тоше Прадески 2023. Верувале или не, од година во година таа манифестација се повеќе е атрактивна и оваа година околу 50 екипи ќе земат учество на оваа спортска манифестација. За таа цел во нашето студио ни е гостин еден човек кој што професионално се занимава со овој вид на, да речам, спорт. Борче Јовановски, тренер во нордиско скијање во Скијачката Федерација на Македонија. Јас му благодарам што денес е заедно со нас и веднаш на почетокот 50 екипи, Борче, ќе биде доста интересно и знам дека сите патишта ќе водат во Крушево. Па, како што кажавте, по седми пат FIS Ролерски надпреварот Тоше Проески веќе станува традиција која што ја негуваме и се надевам дека ќе продолжи понатака. Скијачката Федерација како главен организатор заедно со голема поддршка на Обштината Крушево и оваа година ќе го организира овај FIS Ролерски надпревар. Очекуваме да имаме негде околу 50 надпреварувачи од 6 до 7 земји. Во моментот, значи, се пријавени Грција, Бугарија, Србија, Казахстан и нашата земја. Зошто овој спорт е толку атрактивен и интересен? Во текот на разговорот јас ќе се обидам и да пуштам малку неколку фотографии. Станува збор за летен период, а надпреварувачите ќе имаат една интересна битка. Така, ролерските не се толку популярни во нашата држава, но интернационалната FIS Унија, која што е главна организација за нордиско скијање, алпско скијање и сноуборд, дозволува во овие летни периоди да се организираат и да се бодуваат исто како ските, ролерски надпреварите. Буквално се е исто, само што нема снег. Иначе, во моментот, можам да кажам дека поголема популярност земаат ролерските како професионално и аматерски спортуваат многу граѓани. Јас знам дека и во овој дел од годината и покрај тоа што станува збор за ролерски треба многу ангажираност, фокусираност за време на тренинзите. Кажете ми вие како тренер, каква е заинтересираноста на нашите деца, на нашите млади личности да се занимаваат со овој спорт и да учествуваат на овој натпревар? Апсолутно, можам да кажам дека заинтересираноста е голема, како во нашата држава, така и од другите држави. Се популаризира овој спорт затоа што нема екстремни услови. Значи, овој спорт, ролерските, се возат и се надпреваруваат надпреварувачите во летниот период и затоа интересот на младите е се поголем и поголем. Јас како тренер можам да кажам дека и во Крушево и во Скопје, моментално каде што црпиме надпреварувачи, има голема заинтересираност. Очекуваме сега да почни учебната година и да направиме многу презентации во училиштата во Крушево, во Скопје и ќе гледаме да ја прошириме овој спорт и надвор од овие два градови, односно да опфатиме поголем број на градови како што се Велес, Битола и така. Зошто е вие би препорачале викендов да дојдат сите на овој ролерски куп надпревар? Овде јас прочитав дека стартот ќе биде некаде кај спомен куќата на Тоше Проески. Каква ќе биде маршрутата? Дали има кругови возење или сето тоа е една релација? Тоа е една релација, значи се тргнува од подножјето на регионалниот пат Кривогаштани Крушево, се завршува кај спомен куќата Тоше Проески. Зошто е убаво да дојдат? Затоа што овај спорт моментално
носи добри предизвици, физичка подготвеност, исцрпност, да се видат најдобрите надпреварувачи во Македонија, кои што се нордици, кои што беа на последните Олимписки игри во Пекинг, Ставре, Јада и Ана Цветановска. За младите да биде предизвик, да ги гледаат и да чекорат по нивните чекори. Какви се шансите, да речеме, Ставре, Јада и нашата друга надпреварувачка, да имаат мисло пласма? Можат ли да се носат со останатите овде? Аз колко што гледам и како што вие кажате, веќе има најавено гости од Казахстан, Грција, од Бугарија. Имаме ли шанси да ги видиме меѓу првите три? Апсолутно, како и минатата година, јас како нивни тренер очекувам да бидат најдобро пласирани, односно на првото место. Инаку, ќе споменам дека за време на овој надпревар, информацијата која што ја добивме од клубот СКИ на Нордиски, дека ќе има и промена на режимот на сообраќај, надпреварите ќе бидат во сабота од 9:40 до 12 часот и од недела од 9:40 до 11:40 часот. Дали овие надпревари се во текот на сите оние европски надпревари кои што се организираат со овие ролерски куп надпревари? Значи, овој надпревар е од меѓународен карактер, значи објавен на ФИС страницата во календарот за летни надпревари. И секако дека безбедноста мора да биде на највисоко ниво. Тоа што значи? Што значи тоа дека патеката каде што ќе врват и ќе се движат надпреварувачите ќе биде апсолутно 100% обезбедена од полиција и ќе биде регионалниот пат, како што кажав, затворен за сообраќај во тој временски интервал. Е сега, организаторите, односно Нордиската скијачка федерација, клубот кој што е технички организатор, Ски Нордиски од Крушево, дали обезбедија награди за најдобрите, ќе има ли посебни награди или сето тоа ќе биде во правите тројца? Апсолутно, значи ќе има награди како и секоја година. Прво пласираните, второ и трето пласираните ќе си добијат диплома и медал за нивната заслуга. Дали овие резултати ќе бидат влезени некаде и официјално? Да, овие резултати се влегуваат на официјални, како и официјалните резултати од скијање на ски, така и овие си се на ФИС, меѓународната федерација ги признава како регуларни резултати. Отприлика колкава ќе биде должината на трката? На трката за мажи ќе биде 10 км, за жени ќе биде 5 км, за деца у 12 ќе биде 2 км, у 14 ќе биде 3 км. И од оваа година за прв пат имаме воведено за најмалите, за да подигнеме малку популярноста на овој спорт, у 10 категорија, каде што се надевам дека тука ќе имаме најмногу надпреварувачи кои што ќе покажат и ќе докажат дека се заинтересирани и ги интересира овој спорт. И што велат правилата за овие ролерски надпревари? Кој поминува регуларно? Што не треба да се прави за време на трката? Како треба да се однесуваат надпреварувачите? Надпреварувачите треба да се однесуваат спортски. Имаме старт, се движат по предходно обележена патека, односно регионалниот пат Крушево-Кривогаштани. Обезбедено од полицијата на ОВР Крушево, сите услови и сите правила се веќе обезбедени. Го чекаме утре да пристигне техничкиот делегат од Грција, така да сите предуслови за убав викенд и спортски викенд се обезбедени. Значи, сериозноста е на максимално ниво. Надпреварачите веќе пристигнуваат по Крушево, каде ќе бидат сместени, уште да информираме? Надпреварувачите ќе бидат сместени во хотел Бутик Свети Никола во центарот на градот.
Така, Борчо, јас ви посакувам еден успешен викенд, посакувам Крушево да остане запаметен по тоа што го организира по седми пат, верувам дека и до година уште помасовно ќе се организира овој ролер ски куп Тоше Проески 2023 година, успех на нашите представници и на крајот еве ваша препорака до сите оние љубители на еден ваков несекојдневен спорт да видат учесници, да присуствуваат. Една ваша порака за сите љубители. Ки повикувам, значи, сите љубители на спортот да дојдат во овај продолжен викенд и да си поминат убаво во Крушево. Така е, јас ти благодарам за учеството во нашата емисија, значи уште еднаш 26-27 кон Крушево на една убава спортска манифестација заедно со многу-многу млади спортисти. Има и новитети, рековне, и помладите ќе можат да извозат да ги извозат со ролери овие надпревари. Се насе една убава манифестација, ние понатаму продолжуваме со нашата програма. Борчо, ти благодарам што е наши успехи, среќа и овој пат и наредните 100 години организација на овој куп. Благодарам на вашата поддршка и за се она што не поддржувате како радио.